Васко и Нина никогаш не биле во Париз. Ниту знаат француски јазик. Но тој и вети дека за годишницата ќе ја носи најубавата девојка на светот во најубавиот град на светот. Си разменија подароци, Васко и посвети француска песна и тргна. Учи француски. Немој да бидеш Васко. Францускиот јазик е еден од официјалните јазици во Европската Унија и Обединетите нации. Во 106 земји и територии. Биди франкофон. Биди по-конкурентен во деловниот свет.